Општина Македонска Каменица започна со изградба на улицата која ќе ги поврзува улиците Гоце Делчев и Линденска во централното градско подрачје. Овој проект се реализира со финансиски средства од буџетот на општината, а ќе овозможи подобрен сообраќаен пристап до овој дел од Македонска Каменица, односно со изградбата на улицата значително ќе се скрати и олесни пристапот на жителите од улиците Илинденска и Македонска до градскиот центар. Вкупната должина на новата улица ќе биде 80 метри, со широчина на коловозот од 5,5 метри. Во меѓувреме, фирмата изведувач работи на изградбата на потпорниот зид во должина од околу 55 метри, во кој ќе бидат искористени околу 220 метри кубни бетон. Договорот кој што го имаме склучено со фирмата изведувач за поврзување на централната улица во централното градско подрачје и улицата Илинденска е некаде летниот период, јули месец 2016. Ние се надеваме дека и поскоро ќе биде завршено во согласно со временските услови. Ние веќе активно работиме на потпорните зидови на улицата Илинденска, бидејќи станува збор за еден огромен потпорен зид. Јас се надевам стварно дека, еве, во пролетниот период овие две улици ќе бидат целосно завршени. Паралелно со тоа активно работиме на улицата Пиринска и Ленинова. Работејќи на патната инфраструктура, Општина Македонска Каменица постигна уште еден голем успех. Преку грант од Европската комисија во рамки на ИПА фондот за рурални инвестиции, обезбедени се неповратни средства во висина од 260.000 евра за изградба на локални патишта во село Моштица и во село Саса. Успехот се должи на тоа што Општина Македонска Каменица е меѓу првите 10 општини во државата кои ќе ги користат овие неповратни средства. Според плановите се очекува изградбата на овие локални патишта да започне најдоцна до почетокот на месец мај оваа година. Во тек е јавната набавка за средствата кои што ги добивме од Светска банка за изградба на локални патишта во село Саса и во село Моштица, тоа е Саравска и Перчачка мала, тоа се грант средства од Светска банка во износ од 260.000 евра. Ние имавме среќа да бидеме во првите 10 општини во Републиката да подготвиме проектна документација и да истендерираме. Согласно динамиката во 2016 година и нив ќе ги започнеме. Многу активности на локалните патишта со средства кои што ги обезбедивме преку Агенцијата за рурален развој. Со средства пак од општинскиот буџет во висина од 17 милиони денари, Општина Македонска Каменица наскоро ќе ја започне изградбата на локалниот пат до село Косевица.